Општинскиот одбор на Сојузот на борци од Куманово на 26 февруари годинава ќе го одбележи денот на формирањето на Третата македонска ударна бригада во селото Жеглјане, како што информираа од боречката организација, и годинава ќе има организирана посета, а пријавувањето започнува утре во просториите на Сојузот на борците од Куманово во зградата на поранешен комитет. По повод формирањето на Трета македонска ударна бригада, која е формирана на 26 февруари 1944 година, Сојузот на борците за Куманово секоја година традиционално по тој повод одржуваме една средба, што значи дека одиме во Жеглјане, полагаме цвеќе, имаме таму пригоден говор, обраќање, значи, се со цел да им одадеме почит на загинатите борци. Утре, петок, јас, Зора Ивановска, правам списоци во комитет, во нашите простории, сите заинтересирани кои сакаат да одат во Жеглјане, можат да дојдат слободно да се запишат и да си подигнат билети. Организиран превоз имаме, се што оди по ред знаат тие што се биле, кои не се биле ќе дознаат, ќе видат, значи, се со цел да им одадеме една достојна почит на тие луѓе кои се бореле за нашата слобода која ние денес ја имаме. Значи, уште еднаш повторувам, ги повикувам сите наши сограѓани кои се заинтересирани да дојдат, мора да дојдат да се запишат. Имаме, нели, искуство не убаво, така пред неколку години дојдоа луѓе кои не беа запишани, што мораше да реагираме, да ги вратиме. Значи, повторувам, да дојдат утре од 10 до 12 часот во нашите простории, да се запишат, да си ги подигнат билетите и за секоја информација тука ќе бидат информирани. Вообичаено одиме по два автобуса, а може и повеќе. Ова година така имаме најава за повеќе заинтересирани. За македонската држава формирањето на Трета македонска ударна бригада е многу значајно. Во таа Трета македонска ударна бригада имаме и наши баталиони кумановски кои се во таа исто Трета македонска и така да, се со цел една голема, голема почит и достојно одбележување. Поаѓањето за Жеглјане ќе биде во 10 часот пред општинската организација, односно пред комитет. Пак ќе повторам, само тие да бидат присутни кои имаат своји билети и кои се запишани во нашите списоци.